Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go, laughing all the way. 25 години хуманост и детска радост, поделени на 22.000 новогодишни пакетчиња, илјадници насмеани дечиња, помош за кои таа им е непотребна. Годинава најпознатиот Дедо Мраз во Македонија, кавадарчанецот Ѓорѓе Вареловски, одбележува четврт век откако секоја година се облекува во Дедо Мраз и ги повикува дечињата да ги пречека во неговиот магичен двор, да им даде новогодишно пакетче и да ги прошета низ неговото царство. Вели дека ова не го прави воопшто за бизнис, туку исклучиво од срце и душа. A day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and Вујчо уште порано ми вика, отвори, направи го тоа како нешто, нели, овие што ги прават невладини или како што. Јас реков, ќе го направам, а тоа ќе стане бизнис. Јас не сакам да печалам. Ако некој сака, ако јас печалев до сега, ќе имав авиони и аеродроми. Значи, најголемата печалба е денеска врз децата, со децата. А јас ето тоа сакам. А јас сум сепак најбогатиот човек, али не парично, него во душата. Кон тоа, сето тоа помагаат, нели, комплет цела моја фамилија. Благодарение на нивната поддршка, иначе нема шанси. Ова се огромни трошкови кои што ги сносиме, а правиме задоволство не само за нашиот град, него за цела Македонија, па и пошироко. До пред неколку години сите пакетчиња ги давал бесплатно, но сега ги наплаќа по 150 денари. Но и тие пари не се за него. Откако ќе завршат празниците, ги донира на социјално загрозени семејства. А сосема мал дел остава за обнова на играчките и светилките на овој прекрасен двор. Така да сите тие пари лани подарив на три семејства. Огромен, не мора да ги кажувам парите, дека кај нас како да кажеш, секој ќе те сфатат, грешка е така, али сепак парите и оваа година се надевам дека ќе помогна на некој. Значи, лани, ако не повеќе, ама повеќе од мојот дел го дадов и пак за хуманост. Хо, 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 јас сум Дедо Мраз. Хо, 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 јас сум Дедо Мраз. Имам голем стомак, бела брада, бела коса и црвена капа. Хо, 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 јас сум Дедо Мраз. Годинава решил порано да започне со активностите, за да може што е можно повеќе дечиња да го посетат. Сезоната на посети ја отвори заедно со организација на Инфокомпас, а со поддршка на Општина Прилеп и децата од основните училишта од овој град, кои пред да пристигнат тука, ги прошета низ повеќе знаменитости на Кавадарци. Дечињата прво ја посетија фабриката за безалкохолни пијалоци Кожувчанка. Потоа научија како се прави виното во најголемата и најстарата винарска визба на Балканот, винаријата Тиквеш. Го посетија и најуникатниот музеј во Македонија, Винскиот музеј. Се прошетаа низ градскиот парк, а го посетија и споменикот 12 другари во селото Ваташа. Денот им заврши со ручек во прекрасниот ресторан Моклиште. А кога падна ноќта, започна магијата. Тогаш се отворија вратите од домот на Дедо Мраз и неговиот прекрасен двор. Дечињата беа восхитени од тоа што можеа да го видат. Најуникатното место во цела Македонија. Мене денеска ми се допадна се што видов денеска, ми беше многу забавно. Што им препорачуваш на другите дечиња? Да бидат добри и успешни цела 2023 година. Најмногу ми се допадна кога го запознаив Дедо Мраз. Интересно беше како ни дава колечина и им препорачувам на сите деца да дојдат овде, оти е многу интересно. Која е твојата желба? Мојата желба е да бидам здрав и жив. Па ја го препорачувам да идите овде. Прекрасно место е направено. Дедо Мраз сигурно има направено многу убава куќа. Преубава е многу куќата и препорачувам сите да дојдат овде. Посебно малите деца. Многу е убаво овде. Мене многу ми се допадна кога влеговме во куќата на Дедо Мраз, кога го запознавме Дедо Мраз, тој ни покажуваше стари работи. Јас му препорачувам на секое дете од Македонија да дојде овде на ова прекрасно царство и да го запознае кавадаречкиот Дедо Мраз. Имаш желба? Да. Која е твојата желба за идната година? Мојата желба е да имам куче. Секако, столбот и најголемата поткрепа за сѐ ова што го работи Дедо Мраз му е неговата Баба Мразица. Секогаш заедно тоа го работиме, некои нови идеи, таму ваму, и така да успешно секоја година реализацијата е успешна, да. Колку е тешко да се направи целиот овој двор вака да изгледа како што е во моментов? Бога ми, малку е тешко, пошто и ладно е, така да секој ден повише време ќе си земеме за доукрасување, така да успеваме да стигнеме на време. Колку од нив се нови, колку стари? Епа, околу 20-30% секогаш подновуваме, другите си ги зачувуваме да бидат добри. И купувате ли се ваша креација? Нешто купуваме, нешто и наша креација. А ова е пораката на дедото со бела брада за оваа година. Да имаме малце срце и душа и кога гледаме вакви добри работи, барем да ги помагаме сите колку можеме тоа. Ова се работи само за нас. Сите имаме ние. Нема кој што нема, значи кажувам, ретки се луѓето кои што немаат, не дека нема, има и такви, нели кажувам, помагам и на тие што се. Али барем овие кои што имаат, ако немаат време како јас што имам време и мојата фамилија, а ова е сепак огромна обврска, огромен труд. Па да не кажувам за одговорноста. Секој оној кој сака да го види овој несекојдневен спектакл, може да дојде во Кавадарци и да го посети домот на Дедо Мраз од 18 до 20 часот.